Добро вечер во емисијата 360 степени. Може би најсложената етапа од спроведувањето на договорот од Пржино е зад нас. Процесот е деблокиран и треба да кулминира со избори во април. Во периодот помеѓу, најверојатно, ќе сведочиме на нови вакви тензични и неизвестни недели, до тоа веќе станува нераскинлив дел од процесот. И специјалното обвинителство започнува со работа, што исто така може да донесе нови потреси. Сепак се чини дека севкупниот транзицијски процес е поставен релативно стабилно на шини и особено меѓународната заедница нема да дозволи драматични излетувања од колосекот. Она што покрај големата политичка слика останува во втор план е продолжувањето на забрзаното темпо на задолжување на државата, што секако може да се доведува во врска со предизборието и политиките што продолжува да ги практикува владата на Груевски. Ќе останат силно да одекнуваат констатациите на министерот за финансии Зоран Ставрски во наплив на искреност кој ни ги открија прислушуваните разговори. Ние сме лудаци, трошиме за чоколадо, а немаме за леп. Колку е одржлив овој пристап, кој очигледно продолжува по најавите за ново задолжување од 500 милиони евра преку издавање нова еврообврзница. За ова вечерва ќе разговараме со универзитетскиот професор Маријан Петрески и поранешниот министер за финансии Джевдет Хайредини. Ќе слушнеме што мисли за овој економскиот аналитичар Сем Вакнин, особено дали поземувачите водат сметка кому даваат пари. Кон крајот очекувајте нова саботажа. Останете со АЛСАТ, ќе видиме реклами, па се враќаме со најавените содржини. Вие сте со емисијата 360 степени. Владата продолжува со рапидното темпо на задолжување на државата по одлуката за издавање нова еврообврзница од 500 милиони евра. Нови половина милиарда ќе се придодадат на речиси 4 милиарди јавен долг, кои како официјален податок се достапни во овој момент. Јавниот долг, како им се верува на податоците на Министерството за финансии, е 43,9% од бруто домашниот производ, што е двојно повеќе од 2008-та, кога беше околу 23%. Александар Димитриевски за официјалните податоци и трендовите. Колку пари должела и колку пари сега должи Македонија? Ќе покажеме со сувопарните, но необходни бројки, но и со овие коцки. Ова е јавниот долг на Република Македонија во 2005 година. По задолжувањата во следните 10 години на владата, јавните предпријатија, фирмите во државна собственост, бројот на коцки двојно се зголемил оваа 2015 година. И тоа без последното најавено задолжување. Во бројки, Македонија во моментов должи близу 4 милиарди евра. Тоа значи дека секој новороденче во земјава се раѓа со обврска да врати околу 2000 евра. Сумата расте на 2250 евра по жител, ако успее задолжувањето со неодамна најавената еврообврзница. Во економската теорија, сепак е важно колку должи државата во однос на тоа колку пари создава економијата. Бројките велат дека додека растел долгот, растела и економијата. Сепак, долгот растел побрзо отколку економијата. Из бројки, јавниот долг на Македонија во 2005 година изнесувал 39,6% од бруто националниот производ. До 2008-та владата успева да го спушти на најниски за изминатава деценија 23%. Од тогаш и оваа бројка е речиси двојно зголемена за годинава. Јавниот долг да изнесува 43,9% од БДП. Александар Димитриевски, 360 степени. Добро вечер и добре дојде им велам на моите гости, Джевдет Хайредини, поранешен министер за финансии, и Маријан Петрески, универзитетски професор. Добро вечер, добре дојдовте. Господине Петрески, вие им верувате на официјалните податоци или има простор да се верува дека има еден тип на можеби статистички инженеринг? Па не, сакам да верувам дека тоа се коректни податоци, така што повеќе сакам да ги дискутираме накви какви што се, затоа што и во такви какви што се, сепак има одредени елементи на загриженост. Да, знаете, зашто ве прашувам повеќе, затоа што редовно по завршувањето на една фискална година доаѓа до корекции и тие се обично корекции кои што потоа покажуваат дека проекциите биле предходно нереални.
ревизиите се нормални, кај податоците, кај некои повеќе, кај некои помалку, и тоа главно е поради начинот на кој што тие се компилираат. А колку е одржлив овој реално и очиглено дури од ММФ, еве денеска има некакви коментари по најавите дека ќе издаваме нова евробрзница од 500 милиони евра, дека станува збор за рапидно темпо на задолжување и притоа како реперна точка се користи 2008-та, кога долгот бил во релативни бројки 23% од GDP, а сега е речиси 44% според официјалните податоци. Значи, правилно е идентификуван проблемот дека она што е загрижувачки е темпото на задолжување, не самото ниво на задолжување, бидејќи според нивото се уште Македонија е умерено задолжена земја и нема проблем во тоа. Меѓутоа, како што рековте, во еден релативно краток временски период од 6-7 години, видовме дуплирање на јавното задолжување. Во дадени ситуации дури и тоа не би било проблем, меѓутоа она што повеќе загрижува во нашиот случај е зашто конкретно ние се задолжуваме. Ако сме го дуплирале долгот за да потрошиме пари за тековни буџетски потреби, што во најголема мера и се случува, тогаш тоа мисламе главната линија на загриженост. Да, некои тоа го сведуваат на тоа дека овие пари се поземуваат за плати и пензии, вака упростено кажано, а не за капитални инвестиции кои што потоа треба да вратат во раст на бруто домашниот производ. Во најмала рака нас тоа како на граѓани не ни е кажано експлицитно. Значи, од почетокот на годината се проектира буџетски дефицит и уште тогаш е јасно дека ќе се јави таа потреба за задолжување, така што не е чудно што ние сега се задолжуваме, знаејќи дека години наназад генерираме буџетски дефицити, значи кои што дефицит го покачивме од 2,5 на 3,5, па потоа и таа цифра, 3,5, беше пробиена во остварувањата и на година и 4,1% од БДП, така што тоа создаде голема потреба за финансирање. Еве, таа потреба сега ја гледаме со новото задолжување. Како да му се објасни на обичниот граѓанин дека ова што се случува е на некој начин алармантно во смисла на темпото на задолжување. Бидејќи да речеме од аспект на еден пензионер, е добро тоа што тој на извесни периоди добива, не знам, по десетина евра екстра на својата сметка секој месец. Па тоа предпоставаме долг процес на јакнење на свесноста на граѓаните, да разберат дека сите пари кои што денес доаѓаат мора да дојдат од негде. Значи, или ќе дојдат ако сами ние ги создадеме, односно ако генерираме повисока вредност во економијата, значи имаме раст како што има Катар, или ако немаме таков раст, тогаш мораме пак да ги најдеме тие пари и ги најдуваме преку задолжување, домашно или меѓународно, како што е случајот со еврообврзницата. Значи, во случајот на задолжувањето, тие пари ќе треба идните генерации да ги вратат. Мислам дека бавно оди тој процес на промена на свесноста, меѓутоа треба да се вложува напор во истото. А Харедини, им верувате на податоците кои што ги објавува Ставрески? Ке опричинѓе е божит Македонис по продорет вите мера, се нукошт алармантен, еле нукошт алармантен вет, се курсава де професори. Вет факти се 23, па мар прешу и се сичтони јука че ендикуре де 23. Македони проблемите јан шумте натурес тјетер. Ne, kjo qeverite ka hi në vitin e 10. Edhe vazhdimisht praktikon një politik ekonomike, ekonomia në shërbim politikës, e jo politika në shërbim të ekonomisë. Shka me këtë duhet them. Në Japoni, borgjë është edhe 200%. Në Greqi, në 2008, kur erdhi në pushtet, Karamanlisi zbuloj, ishte alarmante atëherë se shkala e borxhit është 120%. Ajo ishte edhe për Evropën diçka senzacionale, për shkak se ato i kishin mshet të dhënat greqët edhe para institucioneve të Unionit Evropian. Maqedonia është ekonomi shumë e vogël, me vëllim. Këtu e bënë specifike këj fakt situatën në Macedonisë, për shembol, në Macedonisë ke një industri dëvoj, një
капацитет индустриал тиен продим кад вид, мунта фитоем се ка арит 50% продим индустриал де кунгерта. Нитен билет, куше те економите млаја, кто нумрат нукан кад домethanje. Чка аш кто на Македони ka në më kjo qeveri karakteristik dhe të vjeqare. Jerë me përpara për opinionin publik, dhe shtë të theksoj se që 10 vjetë është e pa mundur opinionin Macedoni të ndëgjojë në një mision, apo në dikun që përshemë Ministri Financave apo Premieri të ullit edhe të debatoj me njërës që mendojnë ndryshë nga e. Kjo është në krasim me gjdo vend në boti, vetë mirast, që ata vetëm gjithë nga të dalin mbrame dhe i përsëritin vetëm faktin se Borgji nuk është aqë i në altë krej. Borgji nuk është i lartë, por kur ishë në Borgjë në botën e jashtme, duhet që logika është që se shtetit donë përparojë, parët që i merë shkallë e interesit duhet jetë më pak se shkallë e rritjes së prodhimit të vendit brutë. Në që se ishë në borsh me kredi nga jashtë, pagush interes prej 5-6% të shtoj këtu se në 2009 kjo qeveri ini në borsh me pokështu me Eurobon me 9-80%. Ato nuk e përmendin arë. Rekord në gjithë histori. Pse? Para asaj një vjetë i pagujti borxhet që ishin me kushte jashtë zakonisht dhvolishme, i pagujti para kohë. Ta është i ktheje masaj që si për shemë dhe ekonomini përdorin për politikë. Ishte absurde të pagujsh borxhe me kushtet mira e me njerë në basa saj të ishin borxh me kushte shumë të këshia. Këtë e praktikoj vetëm kjo qeveri. Zdajte shto, odgovorot na подсетувањето на таа позната сентенца на Старовски од телефонските разговори «Трошиме на чоколадо, немаме за леп» од ВМРО-ДПМН е ама саградат автопати, саградат патишта и тоа предходно никогаш не било. Еве, ше им бојте, демант, менјер. На програма на ВМРО-ос, релинѓа на Ничин Хапа, dhe në ekspozet e premierit para parlamentit, partia VMRO, këtë që thoni ju, përgjigje i kaka. Deri në fund të 2008-ës, shkruan kërë në, do kryhet autostrada dhe mirëkapis Mokvic. Autostrada, mërënda këti vitit, premieri 2015 një mitash, e vizitoj kantierin e ndërtimit, edhe u lavdrua se punimet janë krye 60%. Do me thanë, autostrada 10 vjetë do vërnohet. Sa, zdo në thotë kjo, sa e shtrejnëton investimet, kur zgjatë periuda investimit, ajo e shtrejnëton investimin. Automatikisht, se parat janë nuk shvizohet, vetëm i. Dërin 2010-ën, dë bëhet gasifikimi dhe smadhimi i kapacitetit të termocentralit në Gotin. Dhe mbarojnë 2010. Aj sot nuk ka fillu. Sa e rëndësishme është kjo zoti Ministri Finance dhe Premier, të të ullet importi energjisë elektrike për jashtë, ku kjo edhe shërbena që edhe për korupcionë, gjatë importit të energjisë elektrike, jo rësishtë. Më thonë, kjo është shumë e rëndësishme të ishte ba me paret që ne i marim nga jashtë. Për objektet, e dëngjala mbram një, në parlament një deputet i VMRO-s, duke biseduar në lidhën me gasifikimin, atë që në polemik me opozitën, tha se ajo partia zesme ka lëshu vetëm një hidrocentral Kozjakon. Tha, po atje ka vjetë drejtori, që është e vërtet. Qka ka një? Përveç hidrocentralit Kozjak, në Macedoni për 30 vjetëve nuk ka ndërtu asë një central.
as një. E ja që ka shkru në programën e vëmëros, këtë e lidhim përsëri se ta shka, shka, për shka përdoren mjetet që ne hinë bosh, a nuk duhet përdoren për atë edhe që, për shka duhet përdoren, për nuk përdoren. Вие користите еден една метафора, тоа е веројатно и научна фраза, за тоа дека стално збор за еден меур кој што се дува, очигледно продолжува да се дува. И сега прашањето е дали тој меур може да пукне. И тоа на каков рок? Па еве и ова што го зборува господинот Хајредин, немаше тој меур толку брзо да се надува. Ако сите овие инвестиции кои што сега ги гледаме, односно во последните неколку години дури видовме транзиција кон попродуктивни инвестиции во политиката на владата, ако тие се случаја, односно почнат да се случуваат во 2006-та. Зошто ние неколку години, односно владата неколку години од мандатите потроши во други проекти кои што имаат помала продуктивна вредност, односно помал мултипликативен ефект за економијата. Инаку што се однесува до меурот, да не заборавиме дека всушност таков меур беше надуван во Грција и во другите земји од југот на Европската Унија. Така што кога тој стана неодржлив, тој пукна. Тој меур бил надувуван со екстремно задолжување и кога долгот станал премногу голем, тој пукнал. Сега ние не можеме да кажеме дека во Македонија имаме меур кој што е пред пукање, веројатно би било многу радикално. Меѓутоа проблемот е дека во политиката на задолжување постојат одредени елементи кои што придонесуваат тој меур да расте. Тоа е главно позаимувањето, каде што точната намена не е позната и се предпоставува дека со тие средства се алиментираат тековните потреби, наместо да се финансираат вакви продуктивни инвестиции, кои што утре ќе го зголемат продуктивниот капацитет на економијата, капацитетот да отплаќа, ќе подобрат незината конкурентност за стопанството и за странските инвеститори, за домашните фирми и така ќе создадат предиспозиции да тој долг полесно утре се отплати. Значи, тоа е главната загрижувачка компонента. Ке го продолжиме разговорот, имам програмска обврска, уште еднаш додиме на реклами, па ќе ви дадам шанса се разбира да го докажете што го сакате. Останете на ОСАТ. Еве на назад со емисијата 360 степени, разговараме за рапидното темпо со кое продолжува задолжувањето на Република Македонија. Најавите за издавање нова евроврзница, односно ново задолжување од 500 милиони евра на државата. Мои ваши гости вечерва се Джевдет Хајредини, поранешен министер за финансии и универзитетскиот професор Маријан Петрски. Господине Хајредини, сакавте да продолжите тезата, јас ве прекинав. Ти кажеме конкретиш ташк божит мант функе 500 милион евро тоа си да дојде никто. Мислам дека се сај периоде кој ми пас не се си аз не вен бот здедијата регултат пара кошме. Што девет здеди. Што Божи, пархер Македонија, Чеврија Македонијска марк Бош прејаш на тоа витет кур каа здједи. Еда ке оше индикативе. Баше нуклеон... Ама добро, кај нас секла година, последните години има избори. По каа здједи е паневојно нуклеон. Нијер, Груевски тасе нук млян нијер та крој ни мандата здједет пархер Ајка пропозу. Вет. Kërkush se ka pengu, ka atash në ti, të edhe deputet kishtë të ashaj prap në zgjede e shkonde, vjetë. Por, unë qëllimin e kam që spektatorët, në basi nuk mundemi të bëjmë dialog me, se ato nuk i përmendin këto gjana, në ekspozene premierit para parlamentit, 2008, modernizimi dhe ndërtimi i koridorit 8-10. 2008, lutëm se diçka ta është kalvis. Si dhe rjetin hekur dhorë në të dy koridorit, lidhemi me Shqipërinë
edhe me Bulgarinë, me rjet hekur dhe orë. Përsëris 2008 janë këto premtime. Sot jemi 2015. Lugina e Vardarit, asgjë. Hidrocentralat, Qebreni, Galisht, Boshkov Most, Lukopolje, Korapski Vodi, kretë këto në 2011. Asnjë nuk ka fillu. Po të ishin përdor mjetet që i marim nga jashtë, për, si prioritet, se po të jemi shteti pasur edhe përmendore dhe bajmë, kur dhe vej koha, bas 20 vjetëve të bukra. Po të ishin përdor këto mjetet që ne i thithim për e jashtë, që këto, kjo infrastrukturë të reguloashtë. Atëherë kjo të kontribonte direkt në kushtet e ekonomisë këtu. Edhe infrastruktura, këto të gjithë janë që janë premtuar në program. Është realizuar VMRO-ja, ka realizuar një projekt të madh i cili asnjëherë nuk ka premtuar. Asnjëherë nuk është premtuar. Dobro, Boshkov Most nema da glasa. Чебрени галиште нема да гласаат. Дали на ова најава за последно... Един шка кан ба ме ат Лукополе дhe ато. Креди банка европјане ка апрову, 3 милион долари ен харжу. Кркуш се дин? Нга влерсимет e институционите релевантите të Европас, Македонија ан вендин е фундит ме трансparенцен финансиаре. Ас куша е нукој пармент. Po si është, po e ndëgjuam vetë në Ministrin e Financave, përveç ati edhe premierit, o të në edhe kumbar, askush në Macedoni nuk ka qasë se shëngjan me financët e Macedonisë. As pak. Господине Петерски, рековме во моментот висината на јавниот долг е 43,9% од бруто домашниот производ и на секоја забелешка дека владата рапидно го зголемува јавниот долг, одговорот од другата страна е Македонија е меѓу најниско заложените земји во Европа, па не знам, сме трети, па пети, па не знам, секако во првите 10 во однос на овие релативни бројки. Но, кое е навистина одржливото ниво и безбедното ниво за оваа држава, на ниво на јавен долг, за утре, ако не дај Боже, дојде навистина драматичен момент во кој што навистина ќе ни требаат пари од надвор, за сето ова да може да функционира? 60% веројатно јавен долг е превисоко ниво. Значи, како што реков, да го оставиме нивото. Нивото не е спорно. Ние може да дискутираме дали е тоа малку повеќе, малку помалку, меѓутоа во основа тоа не е спорно. Туку, како што и вие правилно идентификувавте, гледам дека јавната дебата се свртува кон тоа, е темпото, брзината на задолжувањето. Е, сега, во однос на оптималното ниво, не би можел, значи, вака да кажам. Веројатно, тоа треба да биде предмет на подетални пресметки, како и формирање на некој експертски консензус. Меѓутоа, главно, треба нивото што би било одржливо да се гледа во контекст на степенот на развој на економијата. Што сакам да кажам? Значи, Јапонија има долг кој што е повисок од оној на Грција. Меѓутоа нема проблем, затоа што економијата има страшен капацитет да тој долг го сервисира. Е, сега во Македонија веројатно и тоа 60% како што го рековте вие веќе би било онака загрижувачко ниво, а претпоставувам дека го сврзувате со она што беше интенција да се имплементира како уставна норма. Норма. Меѓутоа тоа мислам дека се уште не е процесирано. И не гледам потреба тоа да се процесира, затоа што тогаш постои ризик да се свати како еве сега ние имаме капацитет од 15% поени кој што не ни е искористен, па иде да го искористиме и да трчаме кон ново задолжување. Едно друго прашање, да. Сакате нешто да коментирате во врска со ова? Друго трудно со ова, че кто мјете ќе тажат мерен какви облигацијани. Тоа е пиеса мајмада да продорен
Пришли Божи чарин, погуган от отпарат. Йо гавли... Арин Божи пропагует ветер витин аршем, кшуче кёче вери и мер, че ти пагуе прав Божи. Ну, вин ты диск то. Чер отпарат, сот пар дефицитин бюджетор. Дефицитин бюджетор, на кого не сдедеве, дегет пашка продорет. Да продорет, парата destinacione që kanë direkt të bëjnë me efektin të zgjedhjes. Në Maqedoni nuk ka Ministria e Financave, Zoran Stavreski nuk ka vetë ndoshta ka, ndoshta edhe nuk ka sa janë borxhet e buxhetit që nuk paguhen me vite. Ne jemi kjo shtet i vogël, ne dimë çfarë kushte jetë policët jetojnë unë. Ushtria ne helmohen, I kësha thonë Zotni Gruevskit, Shqiptarët veçanërisht, e këtu e kam fjallën edhe për rolin e partisë në pushtetë Shqiptare, e cila I bindë Shqiptarët se ka kontributë masë nuk e kalën Gruevskin të, të afrohet Rusisë, ose se BDI-ja në integrojë. Konstatim I Këshillit Evropian është, I vetëmi shtet në Evropë është Maqedonia e cila gjindet në gjendje më të keqe se para 10 vjetëve. Nuk është mendimin kjo. Këtë e tha Ministri I jashtëm I Slovakis, Lajçak, I cilë është kuadër I njohtër në Evropë si politiqarë. I vetëmi vend në Evropë që është në gjendje, asë jemi atë shohen vetë. E dyta, ne mjetët që harxohen. Përveç që është dash të harxhohen për objektet që unë I përmendi. Po neve në helmohen njerëzit që 10 vjetë prej rasteve të tova nuk ka ujë dhe nuk ka ajrë. 15 vjetë nuk ka para për ujësielësin edhe për pastrimin, a që I vendi qyteti më ndotër në botë. A e thotë, ne do bëjmë bashkimi për integrim, unitet, bashkimi për integrim dhe kontribuje, dhe baje presion bëjë lëse dhe mënë dhe vëmëron, që të marvesh që të e përzinës të nënshkruajnë. Da, se ko është zabeleshki të beja okullu prioritetite I okullu toa deka verjetno vlata ima problem së prioritetite, odnosno së ova što go zbruvaš I profesorot Petreski, a I vije. Kade pozemenite pari se trošat I zašto se trošat? A ti është problemi, për këtë duhet flasim? Kjo ndikon direkt të standardit të njërzit. Tja mbram ne e shohem kocë Trajanovski në butel. A I thotë, 3 milion euro këmi dhënë për do rrugë. Qytetarët dalën thanë atje se s'ka rrugë këtu, 3 milion denar. 100 milion ne shohëm këtu që në vardari I hutin. Shkojmë të ulimit pijim kafe aty që ne unë të shkojmë. Da, nije gledame deka su mnogo po elementarni baranje I potrebi se sočuvat građanite, osobeno vo vnatrešnosti, vo ruralnite sredini, deka ova, da rečeme, što beše kako projekt Skopje 2014-та, na vistina izgleda помалку чудно и неразумно од аспект на, на тие приоритети. Шатрат е рецит Шкупич, а кај бот, кој читет, ќе ја банура ме шиптар ме вери. Тануш, Брез. Енде сот е кај дите нук ја ругат е асфалтуара, па кај дијавт, кај ни муи димни ќе ја të блокуара. Ма нде кркуем пре атини njërзве не ќе ја лојал нде кти штетит. Да. Едно од прашањето кое што се наметна во, во текот на политичката криза последните недели, со оглед на блокадата која што постоеше неколку недели, беше можноста од евентуални санкции кон Република Македонија, ако договорот од Пржино не биде деблокиран, ако не продолжи неговото спроведување. Иако првично тоа се поврзуваше со евентуално замрзнување сметки на поединци, едно од прашањата кое што се отвори беше дали може санкциите додат до таму, па да бидат дури запрени кредитите и финансиите за државата од странство. Прво, предлагам да го слушнеме Сем Вакнин што вели на ова тема, или вака еве народски речено, зошто и до кога Западот би давал пари на владата на Груевски, ако
бомбите покажаа дека тие пари може да се користат и за избор на корупција и за други активности за кои од прислушуваните разговори има индиции дека може да бидат криминални. Пак ќе се вратиме со истото прашање за вас во студиото. Владимир Мирчевски разговараше со Сем Вакни. Господин Вакнин, што мислите за трендот на задолжување на македонската влада и дали Македонија веќе влегува во опасната зона? Right now the debt of Macedonia is what we call a mid-level debt. Most countries in the world and most countries in Europe actually owe twice and three times as much as Macedonia compared to GDP. So it is still very sustainable. Also the government is using money borrowed from the outside, external debt, in ways which are considered to be productive and well grounded. So they finance capital projects and they repay old loans at higher, which had higher interest rates. They refinance old debt, which is much more expensive. These are reasonable and rational ways of using new borrowing. The problem, as you said, is the trend. Since Gruevski came to power, the rate of indebtedness of Macedonia has doubled compared to GDP. Macedonia now owes 45% of GDP in external debt. That is double the amount when Nikola Gruevski came to power. Additionally, what we call the debt service ratio, the amount of money needed to pay back interest and principal on external debt, has gone up 30% since Nikola Gruevski came to power. In the long run, these are unsustainable trends. Within a relatively short period of time, if the same trend of borrowing continues, Macedonia will find itself in trouble, unable to pay back debts, and in a kind of Greek scenario. До кога Западот ќе му дава пари на Никола Груевски, опцијата тие да се користат и како некаква си така наречена буџетска поддршка ја остава отворена можноста тие средства да се употребат и за можеби избор на корупција и финансирање активности кои, како што покажа дел од прислушуваните разговори, имаат криминална позадина. Well, that's a problem. There is a concept in economics, it's called fungibility. Fungibility means that when you give money to a government from the outside, when the government is able to borrow externally, from banks, from international financial institutions, from other sources, that money releases funds in the budget that otherwise would have to be used. So if you get money from outside, money that is already in the budget can be used differently. And the government is using the money in the budget for non-productive ends. The Skopje 2014 project, increase in pensions, increase in unnecessary subsidies, and so on and so forth. The government is using the budget as a massive tool for bribing segments of the population for political ends. This tendency becomes pronounced and much worse with every election cycle. And this is the problem, the fungibility, that outside funds release domestic funds for wrong economic purposes. Пак ќе ве прашам до кога тоа Западот ќе му го возможува на владите на Никола Груевски и до кога Македонија со ова темпо може да продолжи да се задолжува и дојде некогаш крајот на таа така наречена спирала. Macedonia cannot continue to double its debt every 7 years as it has been doing. Within less than 10 years Macedonia will face a balance of payments crisis. It will not be able to pay back interest and principal. It will go to a Greek scenario. So you have about 10 years at this current rate of borrowing. Even if you use the borrowing properly, even if you use it wisely, still there is a limit how much you can borrow. And this limit is in about 7 to 8 years at the current rate. As concerned the West, there is no such thing as West. There are financial institutions and commercial banks that have their own rigid guidelines, their own tests, their own feasibility studies and due disclosure, their own rules. They have been acting by these rules for almost a century. They are not dependent on any transient geopolitical or political situation. If Macedonia fulfills the terms and conditions, if it meets certain criteria, it will continue to receive money until it does not meet these criteria. This leads to crises like the crisis in Greece. Because you continue to meet the criteria, you continue to receive money until you don't meet the criteria, and then there is a massive crisis. And Macedonia's tendency to increase external borrowing as a form of releasing funds in the budget in order to use it non-productively is a technique that was employed by many countries, all of them without exception, ended up in massive fiscal and balance of payment crisis. I think the emphasis on external debt as a serious problem
is misplaced. Because right now, it's not a serious problem. In 7 years, maybe. Right now, it's not. The money is also used properly. So it's misplaced to put emphasis on this. There are two other crises happening right now in Macedonia connected to debt, which are not emphasized and not even to some extent noticed. First of all, the indebtedness of the government towards local domestic firms, suppliers, and even workers has increased dramatically. The government is not paying back overpaid taxes. It's not paying its suppliers. It's not fulfilling, it's not meeting its obligations. And it's accumulating internal debt, which is totally unsustainable. Already the government owes money to thousands of firms in the private sector for many, many months. Already VAT arrears are much longer than the prescribed period in the law. So this is the first crisis. The second crisis is the tsunami of intercompany debt, money that companies owe to each other and that they are not paying. They are not paying because the government is not paying them. The source problem is the government. Government is not paying the company is not paying its suppliers. These suppliers don't pay their suppliers. And it's a vicious cycle, vicious cycle. In Macedonia, the intercompany debt is among the highest in the world, if not the highest in the world. And it is far, far, far bigger than anything the government borrows abroad, and a far bigger threat. And it is also the responsibility of the government's conduct. Thank you. Го слушнавме Сем Вакнин. Професоре Петрески, кој е вашиот став? Дали се пребирливи инвеститорите, они што ги даваат парите, они што ни ги позајмуваат парите за тоа кому даваат пари? И дилемата е оваа. Дали ако давате пари на влада која што тоа може да го прави во така наречена цели на избор на корупција или активности кои што, за кои што може би има индиции дека се криминални, наистина треба тоа да го правите. Deutsche Bank несомнено е комерцијална банка. И таа има своји јасни финансиски интереси на профит. Да, фино го поставувате прашањето на секој дневен, како што викате, и народски начин, ама јас ке ви одговорам како економист. Пари ке има секогаш, прашањето е по која цена, односно по која каматна стапка. Е сега, каматната стапка главно е определена од две тенденции, главно, не ексклузивно. Тоа е состојбата на меѓународниот финансиски пазар и второ, ризикот со кој што се соочува земјата. Моментално, состојбата на меѓународниот финансиски пазар е поволна, има вишок на понуда на средства како резултат на што тоа ја притиска каматната стапка да оди надолу. Од таа перспектива, овој момент е поволен за задолжување, исто како што беше и лани, летото, дури би рекол сега е дополнително поповолен во поглед на финансиските услови. Меѓутоа, другиот фактор е, всушност, генерално земено го викаме ризикот на земјата или политичкиот ризик, и тој главно се рефлектира во кредитниот рейтинг. Значи, пред некое време, може да има неколку месеци, кредитниот рейтинг беше потврден за Македонија, BB- од страна на Standard & Poor's. Меѓутоа, сега ќе видиме кога ќе прават тие повторна оценка на кредитниот рейтинг, како целата оваа политичка криза и стресот што таа го предизвика врз економијата, ќе се рефлектира врз кредитниот рейтинг. Инвеститорите веројатно не можат да ја пратат економијата до тие детали, да ги слушаат разговорите од бомбите. Да, меѓутоа, за нив прва индикација е кредитниот рейтинг. Како има негово влошување, тогаш веројатно тоа ќе биде сигнал за нив дека нешто лошо се случува и тие ќе ги понудат своите средства по повисока цена. Да, пак ќе биде повеќе, како да кажам, народски интуитивно поставено прашањето. Во истата насока, постои ли морал кон тие што ги даваат парите, за што ги даваат парите или не? Тука чисто профитниот интерес. Профитниот мотив, да. Харедини, вие во која насока размислувате? Професор е промени агенција Стандард де Пурс. Пара да те видеве, а тоа е улен рейтинг на Македонис. Еве спегими и министри финанси ариште се презијат на пунетен бренч метоарат. Курдел да ни резултат. Нападно. Па. Порно пичен тоа ја деша пашкандите.
Institucionet financiare ndërkombëtare, që është Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Banka Botërore, deri në vitin në 90-tat, kur akordonin kredi për vendet në tranzicion, ato veshin edhe kushte politike që të bëhen hapat e privatizimit e të transformimit të ekonomisë. Ashtu ka qenë edhe roli I Fondit Monetar Ndërkombëtar, edhe pse financon me shuma simbolike, ka rëndësi tjetër Fondi Monetar Ndërkombëtar, se kush merë mjetë e prej atje, është I detyruar kushtet plësojë, si letër njoftim për dalë në tregun financiar të lirë në botë. Mi po këto e kënë pak e është modifikuar roli këti në dy organizatave, nuk përzihen shumë, ja akordojnë mjetët edhe ja lënë në të vendosë vetë shteti ku ma shumë I përdorë. Veçanisht ashtë, kurse të tregu ndërkombëtar komerciali, aty nuk duhet presim ne që ato të interesohen kush. Deri sa shteti garanton, ato japën para. Për shkak se janë plasmani mai I sigurt. Isho është edhe me bankat e vendit. Pra ndaj ma shumë japën kredi bugjetit se sa ekonomisë. Këtu kështu është rasti. Ne edhe nga incizimet që I ndëgjumë Stavreskin, a ju lavdruë, duke ofendue kolegun e vetë, Peshevskin, me fjallë fyse, se une, po, jo nuk është rastit ajo. A e theksoj rolin e ati se ka qenë në Bankën Botërore, a e disa herë ka, në punës ka qenë, se duke pas parasysh lidhjet e ti personale, me disa udhëheqës të Bankës Botërore, ai ka arritë që Banka Botërore të akordoj kredi, apo të jep garanci për të hinë bosht të bankat komerciale, ku atër është norma interesit me ullët, kur garanton Banka Botërore. Ne verojatno dhe këtë takva finansika institucija može da funkcionira na nivo na lični relaci. Jo vetëm e në Bankën Botërore, kuadri afër 10.000 njerës janë të rekrutuar nga gjithë bota. Në Macedoni ka pasë persona edhe para e Stavreski që kanë qenë në Bankën Botërore. Kështu që ata nuk mund të shohën zëvendës drejtorin apo drejtorin e fondit ndërkombëtar. Po të komunikojnë ato me 10.000 edhe t'japën me protekcion mjetet, mirë po ato logaritin këtu mesatarën apo të shtresave të cilët I impresionon se unë I njohë ato njërës. Këto janë metodat të cilat njërës serios, jo ministra, nuk I përdorin, se ato I ofendojnë edhe ata funksionarë. Këm pas rrasë të shkoj edhe bisedoj me personalisht. Ata fjallë janë tullëta. Mirë pa nga jo që e dëgjojmë ne, as pak nuk është që dëjë. Një e dyta edhe të mbarojmë këtë. 10 vjetë ne që kritikojmë në ekonominë politike të kësaj qeverije, janë shumë, nuk kanë qenë të ashpra aqë sa dhe vetë Stavreskit që e ndëgjëmë. Kjo është. Da, takaj. Сакам да ве прашам и полека ќе го привршуваме кон крајови наш разговор. Ќе добиеме сега заменик министер за финансии со право на вето за прашање поврзани со организацијата на изборите. Номиниран е Кирен Наумов од СДСМ. Тој е поранешен кадар од економскиот факултет, поранешен директор на агенцијата разузнавање, беше советник во кабинетот на председателот Црвенковски, сега е дел од структурите на СДСМ. Е сега, моето прашање е, тоа е благодарна или неблагодарна позиција? Бидејќи, политиките на оваа влада се политики на давање субвенции, на давање социјална помош. Иако, еве, велат проекциите, независно од нашата проекција, од нашата перцепција дека социјалните политики имаат широк опфат, дека сепак некои истражувања покажуваат дека Македонија десничарски се развива и дека тој тип на социјални трансфери многу не ја ублажуваат распределбата на доходот, односно дека голем дел од населението има мал дел од доходот, дека во многу мал процент е огромен процент од распределбата на доходот.
Но во смисла на тоа, што може заменикот министер за финансии да направи во следните 5-6 месеци во рамките на ова што ние денеска го разговараме? Тој не може, што ќе каже, нема веќе... Да. Значи, она што покажува искуството е дека буџетскиот дефицит во целост се троши, се консумира пред избори. Не во целост, да речем 80% се троши пред избори. Значи, тогаш се исплакјат субвенции и нешто друго што заостанало, се исплакја. Посебно се извршуваат трошоците што ги таргетираат, значи, пошироката народна маса што ја таргетираат, значи, субвенции, социјална помош, пензиите тогаш се покачуваат и така натаму. Така што ако во тој дел заменикот нема ингеренции, како што викате, предпоставувам нема, ако неговите ингеренции се сврзани само со изборите, тогаш предпоставувам дека влијанието ќе биде релативно мало. Но и да има политички проблематично што сега тој ќе каже, не, нема пари, да, нема да, додат да. Пари. Дури мислам дека сада само ветува повеќе субвенции во земјоделството во таа своја визија за Македонија од колку ВМРО ДПМН. Се тоа е друг проблем, ќе навикате одделно во емисија тоа да го дискутираме, затоа што пак ќе се јави прашањето од кај ќе се најдат тие пари. Да. Значи, дали уште повеќе ќе се задолжуваме повторно за тековни трошоци. Иако тие велат битна е намената на субвенциите, зашто тие ќе се користат и така. Но добро, се согласам, тоа е друго прашање. Инаку, дали е благодарна или не знам. Кога ќе заврши тој мандат од неколку месеци, ќе видиме дали заменикот ќе се заблагодари на партијата што го номинира или не. За вас истото прашање, Кирен Умов, каков период го очекува? Може би ќе имаме шанса од поблиско, од внатре да дознаваме работи што досега не сме ги дознаваме, како некаков минимум најавен интерес. Професори, ваш професор е респектој, кто ќе Ашни феномен, че и пан Јохтор инстали ми и завенцаве, и завенци министри финансаве, та сигурно не Јох, а и дотиште министри мај мири финансаве, че ке ми паздали, со потјет министр. Завенц министри, ки ашни експерименти и пан Јохтор, бод нјер нук екзистуа на Конституцијот. Завенц министри, рол, ач са и министри. Кто кани специфично марвеше на пржину се до кет да ни та дрет ти на шкриме. Нук ки експеримент куркушно ка првој, ки од дот шихе се скада нјај. Пор сим бас мен димити, за вендес министри, аз дефинициони, а ти роли, нук каранци, аз пак. Ќе се... Прошкак се... Прво ја тиме до тоа. Куркам чем, нук кам пас за вендес министри, прошкак се партии... Ти са партии, нук па и тоа шен куштјет за вендес, он ветам пес моите фунди кам пас за вендес. Функционуе, га ќе ќе вери, за вендес, а што си ледзојм, метадрет на шкримје, вето нјераш па прецедент. Е, дуи таа ваше експерименти си ли пара не ја инсталуват. Нгел таа што тшохам се си до тшкоја. Кото му мога бите да фактори индер контар, јат инсистимит се презавенцат. Тоа шо дја проблематике, се си до функционој кио формул, ме дина шкрими, елен бодно као првој, кото тшохам пара не ја. Прнда више, кандидатин кај цили не дадјувам се да ќет за вендес, си бас ме ними тим, аш квадри, ниндер квадр, ни номер двога, ќе ја предиѓет пар министр финансаш. Таш да ќет за вендес, нгел та шохем, чка. Кјо... Добро. Да, ви благодарам многу што бевте мои гости вечерва. Таа процедура е дополнително сложноста, па во случај на конфликт меѓу министерот и заменикот за тоа дали некој прашање поврзано со организацијата на избори ќе оди на решавање во Државната изборна комисија, така што ќе се изнагледаме веројатно интересни ситуации. Економијата ќе остане во состојба на стрес најмалку до изборите. Тоа е тоа.
Добро, немавме многу време за ова да зборуваме, повеќе го фативме делот на задолжувањето и висината на јавниот долг. Ви благодарам многу што бевте мои гости, ми беше задоволство да разговарам со вас. Сречко Поповски и саботажат. Валоризацијата на странско-инвестицијската сладка бајка, која е влезена во програмите како задолжителна, ама не распусна, туку секојдневна лектира. Многу чудно, но се прераскажува како мистериозна, научно-фантастична приказна. Според последните разговори што ги имам со компанијата, ми информираа дека нивна крајна цел е уствари да воведат еден робот за секој два вработени. Чекај секунда, дозволите. Ако тоа е замислата на инвеститорите, тоаш намерата на нивните домакени сигурно е да се зголеми бројката во полза на човеколиките машини. Со оглед на таа континуирана практика, со одна предпрецизирано програмирање, секому да му биде изваден дури и пилешкиот мозок. Комесарот Хан даде една интересна изјава, вели вак. Ги повикува политичките фактори во Македонија да прекинат со заплашување, тероризирање, притисоци врз новинарите, медиумите и така натаму. Медиумите блиски до Сорос и до сада само ова веднаш го изманипулира дека се однесува само на владеачката партија, односно на ВМРО ДПМНЕ и ДУИ. Но не е така. Чекај секунда, дозволете. Sometimes governments themselves contribute to a climate of fear which demonizes journalists critical of government policies as traitors leading to self-censorship. Оној кој треба прв да се размисли и замисли околу овие зборови на ховид, односно на еврокомесарот Хан и социјалдемократите. Чекај секунда, дозволите. Притисокот раѓа со плод дури и онаму каде не недостига, бидејќи таму тоа му доаѓа како природно обкружување, па навистина изгледа се едно, кога ќе се измешаат владата и партијата, оти тоа е едно исто за онаа што одамна веќе не е ниту државна. Инаку предходно веќе пристигна председателот и премиер на ВМРО ДПМНЕ Никола Груевски, премиер на ВМРО ДПМНЕ. Чекај секунда, дозволите. Ова грешка по автоматизам е адекватен приказ за целосната општествена роботизација во која дури и локалните персоналци се обидуваат да прикажат дека прават сложени и вршат елементарни, прилично едноставни операции, па со урбана нишка му даваат шмек на целосно руралниот амбиент. Општина Македонска Каменица спроведе јавна набавка за набавка на 100 маси и 200 клупи кои што се распоредени во селските средини, односно во зградите на местните заедници и зградите кои што се наоѓаат покрај локалните гробишта во селските средини. Практично сите селски згради во селските средини се ставени во употреба, опремени се со мебели и се ставени на располагање на граѓаните. Чекај секунда, дозволите. Кога пак градските згради ќе им бидат ставени на располагање на селани, тогаш е нормално дарови да им бидат делени на анахроничари, кои од некои понови летописци ќе бидат забележани само како луѓе, кои не сториле ништо друго освен што бранеле се, па дури и сечата на животот во градот, кој баш празнично ги наградува со вечна памет. Дали знаете зошто се садени липите во Скопје? Значи, Скопје немаше канализација во таа време. Липите, со одлука на влада на Народна република Македонија, се садени за таа реа и миризба од кеневите да се... Значи, да се... Чекај секунда, дозволите. Молби и чуденки не помагаат, оти на крајот. Ситуацијата е таква каква што е. Ти ли си го дал или не си го дал? Трето нема. Нема друго. За ова досетливо признание да биде реченично спастрено, недостигаат уште минимум два збора, од кои едниот е предлогот пот, а другиот именката Кирија. Трето, навистина нема. Чекај секунда, дозволите. Тоа е се за вечерва. Гледајте неповторно в понеделник од 22:30. Пријатно.